Здраво, јас сум Камилија Каракашев. Имам 11 години. Учам во Основното училиште Вере Тревири Трена во Скопје и сум пето оделение. Денеска ќе ви раскажувам повеќе за книгата Исидора Мун и новото девојче. Ликови во оваа книга се Исидора Мун, другарчињата, самичката на Исидора, мајка и татко на Исидора, родителите на новото девојче и родителите на нејзината најдобра другарка Зои. И Зои. Тема во оваа книга е новото девојче кое се приклучи да учи заедно со во оделението на Исидора Мун и нејзините другарчиња. По зимскиот распуск, кога дошле првиот школски ден во училницата, наставничката им најавила дека ќе дојде, ќе учи со нив ново девојче кое се вика Ава. Ава била малку срамежлива, но Исидора ја разбирала затоа што и она кога дошла исто така се чувствувала, но Ава за време на големиот одмор со никој од нејзините другарчиња нови не се однесувала убаво. На Исидора Мун и се потсмевала и викала дека е многу голема затоа што она има играчка која си игра со розевото зајче, а розевото зајче е омилената кадифена играчка на Исидора, која е мајка и со нејзиното волшебно стапче, затоа што замовила, го оживеала. Татко е вампир и затоа Исидора е половина вампир и половина самовила. Ава со сите ги навредувала и Исидора многу неубаво се чувствувала. Дома кога дошла и текнала да организира забава за кадифени играчки и за викендот сите да ги покани другарчиња, но не знаела за Ава дали да ја покани. Родителите рекле дека не е убаво само она да не ја покани и следниот утро, следниот ден сакала да ја даде, но немала кога да ја даде. Наставничката им дала проект заедно да работи. И замислете, Исидора Мун била заедно во група со Ава. Исидора Мун секогаш кога ќе кажала нешто за проектот, Ава им велела дека тоа не е вистина. И Исидора пак многу се навредувала. Кога си отишла во дворот, ја видела мајка и како зборува со мајка и на нејзината најдобра другарка Зои, како зборуваат за забавата. И кога Ава ги слушнала мајките, многу се повредила, а и Исидора ја видела колку е тажна. Ако сакате да дознаете дали Исидора Мун ја дала поканата на Ава и дали они се спријателиле, дали Ава била добра со сите, прочитајте книгата Исидора Мун и новото девојче од авторката Хариет Мункастер.